Партиска какофонија по предлог од Талат Џафери да седне на премиерското столче. Дуј со порака дека не застануваат тука. Следна цел е председател на државата. По вчерашната одлука на интегративците, собранискиот спикер Џафери да седне на премиерската фотеља на 28 јануари, денеска подпредседателот на партијата Османи порача. Само уште една позиција каде што има етнички монопол е председателот на државата. Но тоа е следната мисија на Дуј. Ова е визијата и мисијата на Али Ахмети, кој, како што сум кажал, мандат по мандат, поглавје по поглавје, дел по дел го создава мозаикот на неговата визија. За СДСМ Талат Џафери е добро решение. Најавија и дека утре на извршниот одбор на партијата, координаторот на претеничката група на СДСМ Јован Митрески ќе биде предложен за нов собраниски спикер. Ние сметаме дека името Талат Џафери е соодветно и добро решение. Председателот на партијата Димитар Ковачевски за во недела закажа состанок на раководството на СДСМ. На овој состанок од страна на партијата, од страна на председателот Димитар Ковачевски се очекува Јован Митревски да биде предложен за председател на собранието и потврден од највисокото раководство на Социјалдемократскиот сојуз. Реагираше ВМРО-ДПМНЕ. Според нив Џафери нема легитимитет за технички премиер, партијата допрва ќе одлучува и дали ќе учествува во пржинската влада. Следен проект на ДУИ е заминување во длабока опозиција. Во следниот период телата на ВМРО-ДПМНЕ ќе донесе одлуки дали ќе се учествува со кои и евентуално со кои имиња би учествувале во таква влада. Од Алијанса за албанците порачаа дека предлогот Џафери да биде технички премиер е символика и дека треба да се поддржи од сите. Лидерот на партијата Таравари денеска кажа дека сегашниот став е сами на избори, а негираше и дека ја условувале поддршката за техничката влада со столчето во ДИК. Ова е договор меѓу ДУИ и СДСМ од почеток на мандатот. За нас е символика ова, секако ќе го поддржиме ова. Се огласија и од Демократскиот сојуз. Партијата на Трајанов не поддржува формирање на техничка влада, особено со премиер на ДУИ. А реагираше и албанската опозициска тројка Меџитика Сами Гаши. Порачаа дека ДУИ ги измамила албанците прво со Насер Зиберија, сега повторпат со Талат Џафери. Според последната лидерска средба на која падна договор меѓу партиите, Џафери треба да ја преземе функцијата од 28 јануари и да ја извршува се до изборите на 8 мај.